Реториката е нешто што може да се заборави, меѓутоа јас не предвидувам по секоја цена коалиција меѓу СДСМ и ДУИ. Не исклучувате и ВМРО? Не исклучувам и ВМРО ДУИ, особено затоа што не знаеме двете коалиции како ќе обстојат, а тоа се коалицијата помеѓу СДСМ и БЕСА и коалицијата помеѓу Алијанса и Алтернатива. Ако останат вака како што се, а Левица со своите двајца пратеници не оди во коалиција со СДСМ, тоа значи дека опциите се отворени. Значи, им давам подеднакви шанси на коалицијата со на ДУИ со СДСМ, колку што на ДУИ со ВМРО, колку што на опцијата за нова политичка криза и предвремени избори, ако партиите не отстапат од барањето да го имаат првото место во владата, тоест премиерот. За мене не е никакво изненадување реториката која што се користеше во предизборниот период, така што мислам дека сите можности за правење на коалиција за нова влада се во игра. Ќе видиме во наредните две недели какви се капацитетите на политичките партии околу формирањето на новата владина коалиција, но мислам дека СДСМ ќе биде тој кој што во овој момент е на полк позиција во она што значи формирање на нова влада, и мислам дека ќе има и можност да избира каков тип на влада би била таа. Дали тоа може да биде можно, опцијата може да се бара во еден мандатар кој нема да биде ниту од СДСМ, ниту од ВМРО, ниту од ДУИ? За нашите политички околности тоа може да биде големо позитивно изненадување, да можат лидерите да се надминат себе си за некоја по голема и повисока цел, државниот интерес и напредокот. На Македонија на вистина и треба влада која што ќе биде ефикасна, која што ќе биде екипирана со професионални луѓе, бидејќи не чекаат долги преговори со Европската Унија. Дали ќе се откаже едната партија од да има свој кандидат, значи не својот кандидат, туку и некој друг, еве, ама и да не е со политички предзнак, тој ќе биде со етнички предзнак, тој премиер. Така што тоа е големата одстапка која што треба да се направи, и за таква коалиција треба сериозни одстапки да направи било која партија која што ќе го добие премиерот.